Убавото и сончево време предонесе житвата на оризот во Кочанско да се интензивира. Земјоделците го користат секој ден да влезат во нивите од кои водата веќе е повлечена, за да го соберат родот од полињата кој годинава е повеќе од задоволителен. Од насејаните 4310 хектари во Кочанско се ожнејани 2447 хектари или 56,7%, истакнува Јордан Димитров, раководител на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани. Во годинешната жетва се вклучени 180 комбајни. Просечните приноси се движат и до 5800 килограми од хектар. Од застапените сорти ориз, најголеми приноси има кај Сан Андријата, додека кај турските сорти, неколкуте кои се веќе во производство ги даваат очекуваните надпросечни резултати. Андријата е добро, ама оваа година не му понесе на него. Дали стари семиња или пак времето прежешко и фана го ветеров, падна доле он водата. Мислам на Андријата е целосно падната доле и тешко е сега за жетва. Оризо е паднат, водата го зали и сега кога отидеш во фабриката, што е работа во фабриката? А испаѓа 50% крш, 50% ориз. Отидеш да го продадеш и таму нема пари. 50 боже, нудата, ама парите тешко се добиват. Арпа, повеќе контрола прават на арпата, те влага, те крше се и таму е повеќе уценување. И повеќе луѓето бијат, рандаман нема. Што се однесува до откупот на арпата и билиот ориз, тој се уште не заживеал. Иако веќе е договорена цената за откуп меѓу ресорното министерство, откупувачите и преработувачите. Се уште важи договорената цена од 25 денари за откуп на килограм арпа и 50 денари за откуп на килограм белорис.